почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Нови изборни злоупотреби во режија на ВМРО-ДПМНЕ во Кратово. СДСМ остро реагира на најновиот скандалозен пример на судир на интереси и злоупотреби на изборниот процес во општина Кратово во режија на ВМРО-ДПМНЕ. Димитар Митевски, трудов инспектор, во исто време и заменик член на Општинската изборна комисија во Кратово, што само по себе е конфликт на интереси и кршење на изборните правила. Дополнително, истиот тој е фатен како агитира врата до врата за ВМРО-ДПМНЕ и еве ја фотографијата. Ова претставува флагрантно прекршување на законската одредба дека членовите на изборните комисии не смеат политички да се активираат, но скандалот не завршува тука. Сопругата на Митевски, Даниела Тодосова Митевска, е кандидат за советничка на листата на ВМРО-ДПМНЕ под реден број 3. Ова е уште еден класичен пример на судир на интереси и директна компромитација на интегритетот на изборниот процес. Како стигна името на Митевски во списокот доставен од министерот Минчев до Државната изборна комисија? Бараме ДИК да реагира и веднаш да го разреши. Ова не е изолиран случај, туку уште еден доказ за систематските изборни злоупотреби на ВМРО-ДПМНЕ, свесни дека довербата кај граѓаните им паѓа од ден на ден. СДСМ бара веднаш да се отстрани Димитар Митевски од составот на ОИК во Кратово, да се утврди одговорноста кај сите инволвирани и да се спречи понатамошните злоупотреби на институциите во партиски цели. Ви благодарам.